Секој понеделник од 20 часот и 30 минути. Емисија за спортот и се околу спортот. Спортодром со Мики. Почитувани гледачи, добро ни дојдовте во најновото издание на емисијата Спортодром со Мики. Веќе можете да забележите, јас да сум централно, и тоа централно сум затоа што денес имам двајца гости. Еден од Кавадарци, од мојата десна страна, еден од Богданци, од мојата лева страна. А според оно што го гледате онака визуелно, сигурно предпоставувате дека станува збор за стрелаштвото. И сега, за жал, ке морам да тргнам поред, како добар домакин, на мојот сограѓанин Горан Илиев, ке го посекам добро дојде. Не, прво за студиото. Горан Илиев, член на Стрелачкиот клуб Кавадарци, председател на Стрелачкиот клуб Кавадарци, човекот кој што е огромен ентузијаст кога стрелаштвото е во прашање и човекот кој што се грижи некако фамилијарно позад него да остави трага. Веќе имаме таква трага и тоа по-квалитетна, по-квалитетна од тебе, мислам, е трагата. Сега да не се лучи. Право сте. Што се случило со Стрелачкиот клуб Кавадарци? Па вака, најпрво, Мики, да ги поздравам вашите гледачи. Да ги поздравам членовите на нашиот клуб и кои што работат и членовите на управниот одбор. Не, вамо продолжуваме, не поздравам. Продолжуваме со една соработка со вашата телевизија, која што ја планираме на подолги стази. Сакаме да го донесеме стрелаштвото на едно повисоко ниво. Работиме во континуитет. На прагот ни е новата надпреварувачка 2022 година. Календарот за надпревари што го организира Македонската спортска стрелачка федерација е веќе излезен. Ние ги правиме плановите каде ќе учествуваме, со кои стрелци и така натаму и така натаму и продолжуваме со нашата работа. Планиран ли оно и олимпијскиот циклус? Па сега вака веќе од... Мислам во плановите на стрелачка клуб Кавадарци, не? Да. Ние моментално со нашите стрелци учествувавме на балканските турнири, како едни високо рангирани. Меѓутоа, на повидок ни е учеството и на европските купови и шампионати, на кои што веќе ги доделуваат првите квоти што ќе бидат за Париз 2024. Веќе од март на Европскиот куп ми се чини во Русија, ќе се доделат првите квоти за учениците во дисциплините на Олимпијадата на арена. Има ли шанси? Па доколку се работи, мислам, интензивно, да, јасно, милион пати сум го кажал, а и вреда да се каже, четири турнуси олимписки, четири олимпици од Кавадарци, од Стрелачкиот клуб Кавадарци. Так. Почнувајќи од Дивна Пешич преку Сашо Несторов. Несторов, да. Завршувајќи со па надеждата беше да, на прагот беше за Рио, да, за олимписките игри во Рио. Мики, за добивањето на таа А-квота би требало да се помачим на околу повеќе. Меѓутоа, Светската федерација заради поголемо учество на повеќе нации, или на тоа збиднување, пред самиот почеток доделува оние wildcard или B норми на некои федерации кои што ги остваруваат минималните квалификацијски норми. Значи, ние во Македонија имаме едно десетина стрелци кои што ги постигнуваат тие минимални квалификацијски норми. Е сега се надеваме дека... Кажа една бројка ти. Значи, велиш, ние во Македонија имаме десетина стрелци што ги исполнуваат тие норми. У тие 10 има некој кавадарчанец? Па да, во 10 имаме од Кавадарци Лилјана Илиева, меѓутоа сега еве и Лина Нојкова, доста е солидна. Ја освои веќе првата минимална квалификацијска норма. Значи, пред нас стојат надпреварите и мислам дека ќе имаме и уште еден зрел стрелец.
Добро, дай Боже да пратиме некој Париз. Париз, Париз, не мора да биде Пекинг и такви работи. 2022-а, што може да очекуваме? Што би онака минимален успех за Цртлан? Повака сега, нашиот клуб ќе се стреми на афирмирање на општо на стрелаштвото, спортското стрелаштво. Во план ни е соработка со основните училишта и средните училишта, да иницираме дечиња млади за да дојдат во клубот да работат. Во план ни е учество, значи, покрај овие балканските турнири, да излеземе на европско надпроверување. Сакаме да поканиме, еве ова нека биде јавно преку вашиот медиум, нови деца да се зачнат во нашиот клуб, значи некаде со возраст од над 13 години, затоа што во план ни е во воздушниот дел на надпреварите да почнеме со работа и со гаѓање со воздушен пиштол. Значи може да го видат гледачите, тука имаме експонат на воздушна пушка и на воздушен пиштол кои што ги користиме на нашите надпревари. Ај одма дојме дел по дел. Да, значи воздушна пушка и воздушен пиштол, Гора ми кажа, не се наши, дадени не се на користа. Па овака, значи... Сакам да отпрашам, колко кошта? Пушката, што ја гледате моментално овде, кошта некаде околу 1600 евра. Меѓутоа, не е она најврвната пушка што може да биде. Најврвните се некаде околу 3000 евра. И пиштолите некаде од 1500 до 2000 евра. Они е најврвните. Да, производители се германците, швајцарците, италијаните и така да кој сака да има квалитетен инструмент во раците, мора да се носи со тие водечки трендови. Тоа значи некој ако сака да биде спонзор, може да му се каже, слушај, ај не ти бараме пари, купи една пушка и... Па овака ми... Две, три... Да, нашиот клуб во, нели, според финансиите што ги добиваме, се стреми да биде во тренд да набавува своје оружје на клубот, кој што да речеме го користат стрелците, дали тоа ќе биде еден квалитетен стрелец или па може би двајца, тројца, кои што се во период на обука. Се трудиме да ги следиме трендовите. Меѓутоа, се појавува да некој пат трендовите се многу брзи. Е, сега тука очекуваме, нели, родителите доаѓаат во втор план, кои што сакат нивното дете да оди со побрз интензитет, нели, кон достигнување на успехот. Па че од двоје малце, финансират, да, од својот джеп, лично наоружување, опремата и така натаму. И тогаш стрелците и по-добро одат нагоре. Докаде со работката со локалната самоуправа на тема ново стрелиште? Па, пак ќе го спомнеме тоа, во план е изградба, значи, на територијата на бившото стрелиште, стрелиште каш и стадионот на ФК Тиквеш. Тоа би била тврда градба со тоа што подрумските престории има еден план, доколку се оствари, за изградба на стрелиште за гаѓање со воздушно оружје, со 20 позиции за гаѓање, со сите пропратни канцеларии за суди, со обликувални, лифт за инвалидизираните лица да можат сите нели да учествуваат во тоа. Грончанок ќе спомна дека тоа е еден од топ 5 нови проекти кои што му се во прв план да ги оствари, така да се надеваме да во блиска иднина Кавадаци добие едно современо стрелиште, кое што ќе биде нели на целата држава, на целата федерација, тука ќе организираме повеќе квалитетни и меѓународни турнири и домашни турнири, така. Можете ли тука раца да замешат, да речеме, Македонскиот олимписки комитет да помогне, агенцијата за млади и спорт да помогне за изградување на таков? Па би требало да, објект. Би требало да може, значи иницијалната Каписла е кај нас првен во општината, после тоа со преговори, сепак тоа ќе биде нешто многу современо. Мислам дека ќе имаат слух и агенцијата и Олимпискиот комитет за таа работа. Покани Горан, кој што сака да се зачлени, просториите на Стрелачкиот клуб Кавадарци во дворот на гимназијата се влегува од страна на фудбалското игралиште. Да. Ке ги најдат просторите по подрумските простори, да. Ако не е Горан таму, кој е таму? Па со мене работат и
Илија Милков, секретарот на клубот, Андријана Колева, бивши стрелец и тренер моментално, Атана Станев исто е тука. Работиме во континуитет, значи секој ден од понеделник до петок, 18 часот попладне, па некаде тука 20-21 часот, зависи од бројот на стрелачите. И зависи значи, тоа е на работа, да. Тој тогаш ќе дојде претходно. Тоа е едно специализирано катче во кое што тој што ќе дојде да го потроши времето професионално ќе обави таа работа. Добро. А, благодарение на Горан, бидејќи голем ентузијаст, Горан има во план да организира и да активира во Кавадарци нешто што се вика спортско стрелаштво. Да. Е, така? Спортско стрелаштво. Е, така да ви кажам, ова што е пред мене, ова не се подметачи за филџан, за чаша. Прво да му посакам добре дојде на гостинат. Христо Попов, стрелачки клуб Магнум од Богданци. Е, Христо Попов е првиот и единствен македонски интернационален судија за летечки мети, пукање во летечки мети. Така. Така ли? Така. Нема друг у Македонија. Јас имам од постарите колеги слушното за можда пред 20-30 години дека имало некоја жена и уште еден кој имале лиценца, али дека немале суден. Немале суден. И тоа лиценцата е исклучива за воздушна и пиштол. Што се однесува до летачки мети, а, не скромно е сега дојдов на телевизија да се фалам сами од себе, него не само во Македонија, малку и пошироко, заради тоа што србите немат, босанците немат, црногорците немат, бугарите немат, ни румунците немат. И така да на овие простори... Значи, од Хрватска до... Да, Хрватите, само ти. До Хрватите имат, Словенците имат, така да јас ова... Вие, јужно... Грци имат лиценци, него еден, само еден е поактивен, и тоа е овај, кој што има и малку поголема лиценца, а лиценца со црвени телици што е носат, тоа е Темелидис Панајотис, кој е веќе во врвот на ИССФ околу овие работи. А ти каква... Јас носам белиценца со плав елек, доколку вашите миксери, ова е видеомиксери, таму кој ќе биде вашата емисија, сигурно ќе се најде некој кадар кој ќе го носат. Пошто тој елек, не можеме ние да го набавиме, ниту да го шиеме. Тоа го дава Светската Федерација на основа на својата лиценца. Таму кај што ти пишува на лиценцата RPS387, откуцва и од таму може да го нарачам за да може да го добијам. Иначе не смеам, не може никој да го добие. Ова се елеци, меѓутоа не се елеци на судиите, ова не. Се елеци на тренерочки. Ова е професионален елек, Горан што го има. Професионален елек кој што сите светски стрелачи го носат моментално. И мислам дека, ајде не претереме 100%, али 99% го има производителот е Кастелани од Италија, кој што е специализиран и случува за оваа работа. Така да и... Тој елекот? Да. Лично? Да. А јас би сакал кога веќе дојде, ако може малку вие, како водител, да ги тргнете овие глинените голови, да го свртете елекот, заради тоа што... Е, да помогам. Заради тоа што... Ние како суди, е така, како Ове суди пише и ние, Г. Да, значи, секој од сите стрелачи го има своето име, знамето и од земјата кој што доаѓа. По тоа, фактички, на нас ни представува леснителна околност која ги веќе треба да дојдат на пистата за стрелање. По тоа, па го очување, да, очување на... На може да биде. Горан е многу скромен, па не сакаше ова Илиев гасе, а се гледа, се што да прави? Да ви кажам една работа, јас кога дојдам околу ова, дали би сакал и она, заради тоа што го познавам долго години околу стрелашото, мада ние сме две бранши, они се воздушно, ние сме на волетачки мети. А рано во него приметив една работа кој што има голем ентузијазм, кој што сака и овој спорт, заради тоа што да тргнеме од една работа која што може би, верите, малку ќе се одалечим од вашето прашање. Ова е јако популарен спорт, али кај нас го има кој употребуваат само ловџиите. И тоа е голема разлика од тоа што они го пукат,
тие се ловачки забави, за разлика од професионалното, од професионалното, заради тоа што тука се запазени стандардите, и на основа на тие стандарди може да се излезе постигнување на резултатите, да се оди надвор од државата, на европско, светско, па да не кажем и до олимпијада. Освен стрелачки клуб Магнум, јас на фотографиите ќе видат и гледачите, професионално, буквално, со компјутерите, со оние роботи за изфрлање, со еве ги глинените, ова се глинени гулови, ако не сте знаени, не летат, него треба компјутер да ги изфрлат. Ќе ми објасним и на гледачите. Освен стрелачкиот клуб Магнум, има ли друго такво стрелиште во Македонија? Како што е професионално, професионално со сите пропозиции од ИССФ, има уште едно такво стрелиште во Радовиш, но тоа не ги исполнува критериумите. Да не ми се налути ова емисија која гледа господинот Коста Поцков, кој со голема почит према него и е еден од доајените на ова стрелиште во Македонија, него таму се многу малку и не е тоа така направено стрелиштето по сите тие. Јас мислам, ќе имат прилика и гледачите кои ќе ги сами, кои ќе ги видат 15 роботи кои што работат исклучиво по компјутер и по шеми од Светската Федерација. Има 9 шеми, да кажам. 9 шеми се. За да може да ги запамтат. Пред секоја напревар има влечење таа комисија жири кој ги вади тие шеми. И века вака, во понеделник, устари во сабота, се пука 3 серии по 25 голова, тоа е правило во Светската Федерација, и на стрелиште А се пука шема број 2. А што значи шема број 2? Тие што ги местат жирите, кои не сме, не е баш за таа компетентни, мада јасно ми е, али тие што се задолжени за таа работа, и го зема тоа правилникот и вика вак. Шема број 2, прва машина десно, 10 агол 45 степена, 2,80. На излегувањето на глинениот голуб, значи мора да има до 10 метра да удри во тоа мерката кај што треба да биде на 2,80. Се фиксира и така оди по ред. Другото стрелиште, друга шема и се понател, пошто во на олимпијските и на светското првенство да се одржава, како што е, јас 2021 бев судија во Хрватска на европско првенство, таму има 5. И тоа комплетирани пет стрелишта. Трап и скит. Ајде појасниме. Да. Трап и скит се дисциплини. Дисциплини, и уште една има, која од тоа е дупли трап. Само таа веќе европска и светско. На олимпијадата е прекината. Не се оди. Причина? Мислам дека после, ако не се лажам, дека после Атина, од кој последниот кој што беше златна медалја, тоа беше шејкот од Дубај, Мухамед Ал Мактум, кој е златна медалја. И благодарение на таа златна медалја, тој организираше две години, 2014 и 2015, бевме на судење во Дубај. Таму веќе ни треба многу време во вашата емисија, за да можеме да им ги дочараме сите убавини на тој спорт. Ари сте велел дека надпреварите, односно пукањето во глинени гулови е кралски спорт. Е, вака, сега да ви обясни. Го викат кралски спорт заради тоа што порано, оние кои се малку постара генерација, знаат дека за време Југославија се организираше, и во Кавадарци тука се биле, дипломатски лове. Е, тогаш немало таква работа, било пукање, кралевите организирале стрелање, кои ги повикувале сите тие нивни од фамилијата. Некој тогаш се пукало во живи голуби. Се има доле некој ров мал, се стават кафезите, тој што е доле, ги зима, го зима живиот голуб, го фрла и они пукат со него. Но еден од тие, не сакајки или за негова среќа на голапчето да му било среќа да остане жив, скршено крило летајки доаѓа на ивицата, застанува на замокот, на прозорот од кај што ја гледа кралицата. И од сожалување кога му гледа како во очите да има солзи. Од такво едно сожалување се симија доле и рекла стоп. Од денеска веќе не смеете да покатам на тоа. А вашата страст и адреналинот, најдете начин на како тој начин да го направите. И од тога се почне. Јас, на жалост, требаше да земам во Кипар, има голубче глинено,
како Ластовичка. Значи има во повеќе дисциплини кои што ги употребуваат и нив. Него тоа се дисциплини спортинг, компас спортинг. Сега да не навлегуваме, пошто ми е многу далеко, а појасно за територијата, сега кај што се наоѓаме за вашите гледачи и тие малку подалеку што ја гледат вашата емисија, треба да знаат дека стварно е скап спортот. Скап е спорт. Колку кошта е ова едно? Тоа е малку дискутабилно прашање заради тоа што или да не откриваме. Зависи како ќе се најдат. Тие што се поголемите земји увезуваат 2, 3, 4 контейнера. За разлика сега во Македонија, кој што сега е во подем ова, многу е, би бил скапо заради тоа што многу мала количина. Трошковите да стигне до тука се исти како за 5 контейнера и за 50 пакета се исти. Морам да го прашам, Горан, нешто. Горан, колку кошта твоето чифто за ваква работа? По сега, Мики, како што кажа гостинот, стрелачкиот клуб почна да ја развива и ова, значи, гранка, што е исто под закрило на Светската стрелачка федерација, во која што сме ние член, нашиот клуб. Јас овие две години учествувам на турнирите што се организираат во Богданци. Со моето лично оружје имам од руски производител, значи тоа е, мора да биде пушка со бок поставени цевки и со еден окинувач. Меѓутоа, врвните производители, претежно италијаните, Берета, Операци и не знам други, произведуваат исклучиво пушки за овие дисциплини кои што можат да издржат тортура, да речам, на нив од 10.000, 20.000, 50.000 истрели. Значи тоа се... На година? На годишно ниво, добро. Се пука со патрони кои што имат 24 грамско оловно полнење со ист диаметар на зрнцата, не смее значи да отстапува од тие правила. И значи тие цевки, тие материјали што се користат издржуваат големи притисоци и се многу скапи. Значи веќе од 2000 евра па нагоре се малку изменели. Сега ќе речам нешто, јака и душа на сопругата твоја, ти и ќерката трошите еден куп пари за само за стрелаштво. Така е. Добро. Слушај, совет преклучи сопругата во стрелците, најпаметното. Па така би било. Најпаметно. Ке видат гледачите на сликите како ова со глинените гулоби го прават поне богатите земји. Е, сега тоа ќе ви објаснам една ситуација. Ако веќе дојдете тамо тоа што може некои материјали, може да ќе се види една слика во Дубај, кај што пишува цел беше Дубај направено, кај што пишува Надал Алшеба Десерт Шутинг Компетишн, заради тоа што Десерт Шутинг ќе биде милион долара се наградите. Прва награда е, прва е 300.000, втора е 200, трета е 100. А жените се 30, 30, 15 и не, прва е 50, 30 па 15.000. Најдобриот резултат на денот е 16.000 долара. Тоа е игра со пари, ама тоа може да го направи само Дубај. Не може да се случува сето тоа во пустина. Се во пустина. Има шанса, јас го замолив и вашиот таму од режијата, неколку кадри да го видат кој што е во пустината направена. Заради тоа што тоа се огромно. Па сега да ви кажам еден податок, само дека 2000, јас бев 2014 на судење и после тоа уште 2015 пак бев. 840, ако веќе шејкот него снајдоа со следниот пат, беа веќе лимитирани до 1000 стрелачи. И повеќе не може да издржат, заради тоа што, па сега да ви кажам, тоа е во март месец, а тамо е 35-40 степени. Ние имавме проблеми што два пати, но денот не ги перат очите, заради песокот, ветерот што оди. И по тројца на секоја, а правилата се такви што тука нема години, лимит на години. Јас имав прилика, ме предупредија една госпожа од Франција, кој што викаја јако нервозна.
Nema ako bara repeat, repeat, daj pomogni ušte jednaš, dva pati mada po pravilu imat samo jednaš povtoruvanje to. Nego ona je takva, pa što je presedatelot na Svjetska federacija, beše Francuzi, najde nekako na nekoj način, i da istolerirame, ja, pa ja toleriram... Vrski pačat preko tebe. Ne, ne se vrski, nego ja tolerirame, zar je to što posle, to znam da ona ima 74 godine. Kako rakuvaše se oružjeto, to je fenomen da gledaš. Ne jednaš, dva pati, pet pati bi dozvoljeno tako jedna žena. 74 godine imaš. I ova, zaboravim da bi ga kažemo što je na početak, 2011. godine kod sudeva Belgrad, imahme bliznačenje od Moldavija po 14 godini. Dobro, ti je mora da bi da to oblečen jedni od sve na drugi od sve drugo zaradi znaka na raspoznavanje kaj nas. A, na Kipar imaše Bugarin isto tako 13 i 14 godine, ko što na ovaj sport ne priznava granice. Od najmal do najgolem je samo upornost finansijski, koja je spremna to da go izdrži, i ljubav te prema ova, kako što to... I ne samo što je sport, to je olimpijski sport. Olimpijski tako... sport, to je olimpijski sport, bih rekao, deka 912. godina, mojite podatoci se posljedne na 912. godina je olimpijska disciplina, a veke slušam se pojavovat nekoj od vašite kolegi novinari sportski, kako što je Zora Mihajlov i drugite, se pojavovat nekoj podatoci i od porano deka bilo ovo. Evo, kao po efekt, kao po zvanično je 912. godina olimpijska disciplina, od koji pred malko je načinavte ona temata za Goran za oružjeto. Само јас да ви кажам дека најефтината пушка за пука за во овој спорт да земе од операцијата која што е друга класа е операција МХ-8 некаде околу 6.500 и беше на времето. Иначе сега најновите што се 12, 17, 26 Никола сега пред некој ден мојот пријател евра говори. Во евра евра. Никола мојот пријател од Црна Гора кој ми се пофали дека да ти се пофалам дека добив хектар операција од 26.000 евра. А да не збориме на тие што се магнатите, шеиците и друго дека има пушки од над 100.000 евра што ги плаќат. И еве сега да те прашам тебе. Сака Македонија, како Македонија, сака да прати репрезентација во фукање со глинени губови, значи, не е битно, скит, трап. Во овој спорт ние касниме многу заради тоа што од предходното раководство, 11-12 години беше заборен. Обште не сака да чуат за летечки мети. Благодарение на сегашното раководство, со новиот председател Јордан Тасевски, тука е Горан, и още некој, Коста Поцков од Радош, и некој, викаме, дајте да му дадеме подем и на овој спорт, пошто олимпијска дисциплина, интересна дисциплина, а зашто и Македонија, пошто јас кога судам, се си викам, дај Боже да видам некој, ми е радост да видам МК да горе напиша на елекот. Јас мислам и верувам сега во ова раководство што е сега, што е во моментално со управниот одбор на Стрелачка Федерација на Македонија и со председателот. Водата малце взема друг тек. Ако успее колегата Горан, како што има се планови да се направи тоа стрелиште, а и во малку во околината да дојде. Не мора да биде како кај мене тамо тоа со 15 робот машини. Има една машина која викат American Trap, па за толку страста ќе ја задоволи и ќе може да ги обслужува дел од овие луѓе кои што се дојде. Целта на нас ние сега не само ловџиите да се обереме со тие орезарките или со некој ова за тоа што и тука има правило. Не може да се пука со автомат. Не може да се пука со некој. Гријани голуби се знае со што се пука. Него работа е да дојдат млади деца. Ќе работиме една, две, три години. Како тоа што го кажа бугаринот Коце Трендафилов, три години мојата застава не мора да биде, али после три години нема да се симне. И така го права. За разлика од нас бугарите имат 8 приватни стрелјани. Плюс федерацијата. Пред Олимпијата во Атина, господинот Трендафилов вака ми каже, јас до Олимпијата добив 800.000 марки, беше тоа што. 800.000 марки за летечки мети.
Не знам, јас Горане повеќе во техна тие работи, јас поштовнината немам ние. 80 не може да земе, не 800.000 марки да добиеме. Не сме таква земја која што треба. Приоритет имат малку поголеми спортови, кај што се дават поголеми пари, као што е ракометот, кошарката и други. Али ова е незамарајачи спорт, што по мене заврши ловната сезона. Сите ловжиите сега ќе изсоберат оружјето и ќе дојдат, ќе го стават у фиок. Не. Ќе мислат и размислуват на криволоса, ќе размислуват на друго. Сите сака да дојдат на тој адреналин, да го изврат, да го испугат. Дали со ловачка пушка, дали на глинени голови, дали со пиштоли и со карабини, бара такви работи. И затоа, тоа е многу и по-добро заради ова, затоа што ние ќе донесеме и млади деца. Тие млади деца веќе имат афинитет за оружјето. Па нека размисли дали утре други во ситуацијата, не знаеме каква турбулентна подраче живееме, да не биде на некој начин барем 30-40% младината спремна да ја фати таа, мада никој не ја сака. Тоа не дај Боже да дојде до тоа. Замисли, во Париз видиш еве вака напис Илиев покрај него, она друга воздушна опрема Илиева. Поголема реклама за една земја нема од ова. И јас тоа го знам заради тоа што нема од светските стрелачи за ове 11 години кај што судам, имам некои 6 светски првенства, 3-4 европски и многу гранд при од судене. Нема поголема задоволство кој ќе видиш некој заставата горе ставен. Нема во регионот. Кои се најуспешни зени? Најуспешни моментално во регионот од екс републиките се Хрватите, од кои имат Јосип Гласнович, има 3 олимпијски медали. Тоа е Кина, мислам дека е бронза, Лондон сребро и последната, што не сега, него предпоследната во Рио де Жанеро е злата. Тука е Джани Черногорац исто така, кој што е во Лондон златна медалја. Е, сега веќе полека приматот го зимат чесите, од кои беше Косталецки, сега е Липтак. И оваа година во Хрватска, јас има прилика и на некој начин тамо во хотелите кај што спиеме да се дружиме, да седнем, Липтак направи од 5 серии по 25, направи 125 голова, ниту еден промашај. Него сега новите правила на ИСС Федерацијата доаѓа до тоа, не значи ако ти во тој финален дел си најдобар, ако ќе треба да бидеш во плейофот, може да ја изгубиш таа медалја што си бил како најдобар, да останеш и без медалја. Е, сега, тука Липтак за една голубче го изгуби златото, ама затоа на истиот Енглези му го врати тоа на Олимпијата во Токио. И уште една работа, како суди, прво да било кој судија, тоа не е така едноставно, не е лесна работа. А зошто тоа го кажувам? Заради тоа што секој пат, секоја сабалето во 7, и ако почнат од 8, во 7 сата сме тука, кој што тој наш шиф рефери главен на сите суди, и ни ја кажува протоколот, ни ги објадни, дава некои правци објаснување. А што значи тоа? Он тоа прво ќе ни ја каже. Немо, ако сте суди, не значи дека сте суд. Секој пат застанете на страна на стрелачот. Заради тоа што за една голубче вакво, некој 4 години финансира, троши пари и државата, и федерациите нивни се. За еден голуб може да изгуби таа олимпијска квота, да не може да присутствува на Олимпијата. Тоа е животен сон на секој еден стрелач. Тоа истото така се случува и кај нив, кај Горан, што работат со воздушна пушка и пишто, за минимални кругови не може да дојде. Јас ќе ви кажам некоректно благодарение на вас, ја почитувам и ве поздравувам со оваква емисија што на некој начин давам еден правец да нашите, вашите и нашите сите гледачи ги чуат овие работи да им биде јасно. Ко се вратија нашето овај дечкото од Олимпијата, е 21 место полека. Тој за 6 круга можеше да биде олимпијска медалја, да влезе у финалето. Така да, рангирањето кај тие не значи ако Горан се врати од Хрватска или од Словенија или неговите деца ги видиме некаде, таму има на 200-300,
и сега он бил на среден. Ама да, ако ја погледна табелата, таму за еден круг може да има 50 да ги има. Так. И затоа мора позитивно да гледаме према сите наши спортисти кои ги испраќаме надвор. Не значи дека само златото, мада злато е злато, тоа е веќе сон на сите нас. Али не значи дека секој еден кој ќе се врати од таму да гледаме негативно, видео го кај па потрошија, па се шета, она, не, не, тоа е погрешна, многу погрешно размислување. Јас мислам дека со ваквите емисии кои вие, ова треба да биде пример и за другите градови во Македонија, да им се објасни, полека-полека народот ќе свати дека мукотрпната работа на деца од Кавадарци, да се кажеме искрено, Кавадарци е град на спортот. Јас сум генерација 50-та, памтам многу спортисти и многу спортови од Кавадарци, многу луѓе кои што работеа, спортски работници во Кавадарци. И затоа, пак ја напоменам, на градските татковци и тие што седат там, и те како тој барем тие што ќе успеа да ја видат, да седнат дома да ја гледат вашата емисија, многу да обратат внимание, да им дадат голема помош, потик и да го поддржуваат ова што Горан тргна, а јас се надам дека он ќе биде првиот во Македонија после мене што ќе го направи тоа, заради тоа што гледам ентузијазмот колку го интересира се, и они се присутни на прв пат на државно првенство на 125 метри. Пред тоа испуштивме еден термин да им го објасниме што значи 125 метри, а тоа е првиот ден се пука на 3 серии по 25, 75, вториот ден се пука, пошто тоа е напорно, вториот ден се пука 2 серии по 25, 50, се вкупниот резултат, 6 најдобри резултати одат до плейоф. 125. Да. Магнум е исклучува за летачки мети? Не. Стрелиштето Магнум е спортско-рекреативен центар во Община Богданци, кој што има добро отворена стреля на 25 метра пиштоцко, 100 метра карабин, али поентата е повеќе на летачките мети, заради тоа што е најкомплетирано тука. Ова е се сокол дека се 15 роботи. 15 роботи и случај. Како тоа значи? Дали тоа значи дека се 15 места за 15 места за стрелци или? Не, вака. За стрелање има 5 места. Ќе се види на стрешницата како. 5-те места секој застанува и тоа серијата се одвива во 6 со 6 стрелачи, едниот е резерва. Тие 5 стрелачи од кој ќе даде старт главниот судија, кој што секојна серија водат уште двајца помошни, едниот е на рачуналка, така што визуелно мора да ги гледаме погодок промашај и другиот е на записник. Црвено промашено, бело погодно, така да? Да, тоа како ќе ги свртиме. И главниот судија, кој што секој еден погодок или помашај, он мора да го гледа дали е тоа добро регистрирано. Заради тоа што сумирањето на крајот, оно што ги запишува, тоа е само документовано за да може таму да се води евиденција. А на резултатите кои што се дават, тука мора да ги гледаш и помаша и промаша да не дојде. И кога се врши на крајот, секој еден кој ќе заврши серијата мора да се подпише дека се сложува, дека е точен тој резултат што е там. Сега кај нас е провизорно, иначе на сите големи светски стрелишта со семафори. Кога гледат и другите. Колку пати учествуваше на турнирите во Богданци? Во Богданци во двата турнири што се одржаа и претходната година и пред две години. Па во првата година имав подобар резултат, влегов и во финале. Имав значи највисок скор од 25 голуба, скршив 14. И тоа беше во финалната борба во која што се пука само со еден патрон. Не е дозволено да се повтори истрелот. Имав значи од 25 пукања 14 погодоци. А лани нешто? Ланската година нешто не ми тргна за тоа што треба тренинг, треба да се сватат штосовите, да се прилагоди анатомијата на телото, за тоа што имаме нагли вртења лево и десно.
со голема брзина полетуваат глинените голуби од робовите. Едноставно, треба за дел од секундата и да го стигнеш и да го престигнеш голубот за да извршиш истрелување, за да имаш погода. Морам да те прашам економски. Колку пари чини, например, Горан во Кавадаци да направи стрелиште со сите тие салтанати, роботи, голуби, односно Горан да го направи, Горан да обезбеди толку пари за да се направи тука. Не одмет да ви кажем, тоа... Или локалното сам утрош, ово? Тоа е дискутабилна работа. Не може да се каже. Не може тоа да бъде зашто. Не, само една работа да ви кажа. Ако веќе тоа почне да го работат, да биде професионално направен, само една, еден податок ќе ви дадам. Дека секој еден робот, сегашните роботи, е 5000 евра. 5000 евра кошта роботот. Е, сега направите 15 со компјутерот, а не овите компјутери, пошто тој сет кој го прави Матарели во Италија и Лапортија се две најјаки фирми во светот кои што ги работат сега, да тој дојде на комплетен тако. А сега да не кажеме финансиски конструкција колку би коштал робот. Сега, ако Горан има некои добри пријатели градежници да дојдат да го исфинансират и тоа, таа е друга работа. Нема има, да биде има врски таму. Тоа може би ќе го реши, тоа може би ќе го реши. Него најголемиот проблем е администрацијата. Јас не ми ја страм да кажам и не се плашам да кажам дека 10 години се борам со администрација. 10 години за кои не може, од кој најмногу заради, пази, тука ќе се удри с екологија. За една треба страгалос, кој што ја има исклучиво само кај ветренјачите во Богданци, јас еколозите да ми подпишат 2 години. Чекајте, сега имаме корона. Заврши короната, ами сега треба да дојде пролет па да процвети, да видиме дали ја има во тие терени. И да не ви кажувам колку е процедурата. Него јас мислам, не сумнам во неговите способности, он тоа ќе го реши. Има разбирање, вие сте малку подруга општина за разлика доле. Кај да има такви треба? Како кажеш? Тоа само, јас пак ќе кажам, а и да не може да дојде, тој ќе влезе во еден, он е веќе длабоко навлезен во зари тоа што го интересира. Он го сака овој спорт, мимо тоа другото го сака. И интересот преку него, јас знам колку сака, дај да дојде, меве сеја застанав, случајно седни ме препозна, дали може да дојдем една група од 6 и она. Порано имаше Горан некој идеја да на автобус да донесе до таму. Него проблемот е во тоа што не можеме ние да се, не можеме, немаме од кај да ги снабдиме, да ги најдеме овие глинени голуби, заради тоа што не можеш ти да го купиш, да го земеш, а не сме финансиски толку јаки па да стои. Ова, ако стои во некој место кај што има влага, она тоа треба да се фрли. Се уште не, само мислам дека може да речеме да побарате помош, да набавка од, не. Да речеме, пак ќе речам, МОК, Федерација. Заборавате го тоа. Готово. Заборавате. Ние сме благодарни, само да ви кажам, ние сме и текако благодарни на Агенција за млади спорт. Голема благодарност во овие 2-3 години, кој што стварно навлезе малко во стрелаштото, даде една мала инфузија, на кој начин, да се подигне стрелаштото и да почнат резултати. И фактички тоа дојде до сега, до овие добри резултати што почнаа да ги покажува. Еве, малата, горе не познаа добро, веќе една-две, како се викаше, Анастасија. Во Албанија прво место, во Белград прво место. Во Загреб, кај беше пак исто? Во финале исто. Во финале и така. Во Смедерево, Бронска. Анастасија Мојсовска е моментално најдобрата стрелачка во дисциплина пушка, јуниор категорија. Членка е на стрелачкиот клуб Стрелец од Скопје. Меѓутоа, работи континуирано, се опремува со опрема, значи инвестира и родителот нејзин, добива сега веќе и стипендии како помош. Меѓутоа, тие стипендии ги користи на прави значи, нели? За до обучување, до опремување и така. Едноставно, техниката, јас би рекол, се учи побрзо, меѓутоа, менталното
представување, психологијата на сето тоа турнири, врвни турнири, рамо до рамо со врвни стрелци, треба да се победи преку многу учество на сите овие превари. Добро, јас го знам како да речкото овце, така да не сумњам у Лиле и Лина. Так. Ќе биде многу близко. Кој те планува тебе со глините гулови? Па овака, значи, како член на статутот за ширење на овој спорт, во кој шо спаѓа и ова дисциплина, јас би сакал да најдиме еве нови дечки ентузијасти кои што ќе ги научат правилата на овој спорт, кои што можат и се способни и да набават и современо оружје и опрема. Првично ќе ги учиме сите овие почетни работи на стрелиштето кај Ристо, кога ќе ги осознаеме што ни треба, како ни треба, под кои услови, ќе иницираме и во нашата општина, еве како една модерна и голема општина, да се направи тоа отворено стрелиште, нели, кој што сепак си има некои предиспозиции заради заштитните мерки, во кое што комбинирано би го негувале и овој спорт, и би можело да гаѓаме и со боев пиштол, со боево оружје до 100 метри. Каде што рековме во периодот на ловостој, знаеме дека голем број наши сограѓани имаат оружје, да не се испробуваат на сообраќајните знаци да пукаат, неголи да се има обезбедено катче, каде што тој мерак и адреналин да го исполнат таму. И Ристо Танев да се го држиме со боева пушка, да, а не со исто, да. Значи, нашиот турнир, минатата година нели го пренасочивме, меѓутоа се надеваме дека и во тоа отворено стрелиште побрзо да го обезбедиме и да ги работиме сите овие работи. Кога е годинава турнирот у Богданци? По календарот треба да биде некаде во септембар месец. Сега датата има некој, може ќе има, ќе претрпи нешто. Јас тоа сакав и на крајот. Еве, тука е Горан, би сакал на лице место да биде присутен на вашата телевизија. Толку убава емисија ќе направите вие таму, заради тоа што директно ќе може да ги пренесеме и ефектите, и драшта на покањето, а плюс тоа тука ќе бидете и вашите стрелачи, кај што прво треба да не покањете. Поканата ќе биде секако. Поканата Горан треба да ви кажа кога автобусот ќе биде спремен. Да. Така, да. Сега се запнаме за автобусот, ќе извидиш. Јасно, така. Друго, кога го дискутиравте со Горан за оваа стрелиштето, еве јас јавно пред сите кажувам, доколку решите дека еден ден слушнам, кој ќе биде мене многу драго, да слушам дека темелите се поставени, јас сум тој што нема да жалам ни време, ни труд, ни ништо, да дојдам сето моје знаење да биде пренесено и да помогнам околу формирањето, т.е. поставувањето на стрелиштето, а и друго... И околу администрацијата да не заглави Горан случајно. Друго веќе, мене и годините ме притискат, така да тоа што сум го стекнал до сега по светските, европските стрелани и правилата, новите правила на ИССФ сега, што секо после Олимпијада има нови промени, би сакал утре, други ден, да најдам на некого тоа да го пренесам, на помладите, заради тоа што ако веќе финансираш го нешто, не треба да го земеш да го однесеш таму кај што немај местото. Колку години имаш у нас госпожата што аз помнал ти приеска? А 74. Луѓе, де оваа камера на кај Ристе? Че му дадете 72? Де му дава да? А во спортот го држи човекот млад, а на младите светот останува. Јас се надам дека Горан и Ристе заедно ќе продолжат со работката и дека многу брзо. Знам голем број на ентузијасти во градов кои што имаат огнено оружје, како што спомна Горан, кои што одат рекреативно на лов и кои што многу лесно може да се пренасочат токму во пукањето во летечки мети и дај Боже многу скоро да видиме кавдарчанец олимпиец во летечки мети, во пукање во летечки мети на Олимписки игри. За почеток, кога ќе почне ние Балкан, Европа, светско, така ќе стигне. Горан, не викам и Лиев дека ќе пише одзади, ајде да не ми се налутиш упорно, да не утам и ја нешто. Јас ќе му се заблагодарам на Ристе,
поканата ќе ја прифатиме, само Горан ако сака да не земе со автобус. Ќе пратиме ние специјална возила за вас, само вие изразите желба да бидете присутни таму. Јас се надам дека ќе дојдете и друго нема да бидете изненадени тоа што ќе го сликате и што ќе бидете. Слушај, септември не коладничко да не е таму, не, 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 порно, не, не, мај, не, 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 не. Тоа ќе ви биде, јас мислам да ќе бидете една од првите телевизии во Македонија кој што ќе направите таква репортажа, бидејќи пред вас тие се само двајца што направија, тоа е Бошко и Зора Михајлов. А може би некој од гледачите ќе се сетат 2017 година Кавадарци беше Асовите бират Асови. Да. Така да таму бев јас прогласен за судија на годината. Рамо до рамо со градоначалникот Митко, бевме двајцата надвор од другите конкуренции кои што беа најдобар кошакар, најдобар. И јас се надам дека такви емисии ќе донесат многу, а на ова последното и такако би било добро да доаѓат. Заради тоа што на таквите надпревари со тоа ќе се стекне на култура према оружјето. Нема да има, тука се правилата. Не само спрема кон оружјето, туку и кон противникот, ја да додава. Противникот е ревалство, али кон оружјето е најбитно да се стекне култура на оружјето, заради тоа што кај нас, секој ден, што нема, го гледаме оддалеку, со затворена пушка да дојде, он добија црвен картон да се оди дома. Не може да присутствува таму. Мора да знае од отворањето на пушката, од колата, вадење, спакување на пушката, спремање, мора да прекаже со неа да дојде на таму. Така да има многу интересни убави правила кои што ќе се сетат и тие да не дојде до некои несакани последици за време на ловот. Горан, благодарам се до тебе што не можеше вака да се дружиме и се надам ќе не викнеш кога ќе одиш некој да. А да, тоа не е само Горан, јас ќе ве покана. Јас специјално покана ќе имате. И... А за Кавадарчани, за да може да видат по-убаво, уште по-убаво, од ова отворено видео, од лице место, од стрелиште Магбум, како се пука во глинени голуби, ја нема да пукам, одма ви кажу, нешто рано тоа ми е изместено, ама ајде. Во самото стрелиште има и уште еден друг објект за пукање, али тоа е од кој ќе се стемни, кој не се пука, ете, тогаш се влегува во таа стрелјана. Читална да не е. Така нешто како читална, така, таму се пука на убаво вино, квалитетно вино. Към дричко ли? Исклучува само Кавадарец. Затоа горе таа врски пајче слад до оно. Драга мој, моите гости, Стрелачки клуб Кавадарци, Стрелачки клуб Магнум, овие воздушно, овие пукање во летечки мети, меѓутоа, заедно сме последни нели. Останете во добро здраве, во добро мисла, чувајте се. We'll be right back.